На иницијатива на средношколците во Младинската организација Единство и Еко одборот во Средното општинско училиште Љупчо Сантов денеска се одржа еколошка акција на која тридесетина ученици го чистеа училишниот двор. Целта на оваа акција е да се подигне свеста на учениците за здрава и еколошка средина, особено во училиштето, каде што најголем дел од денот го поминуваат таму. Младинската организација Единство при СОУ Љупчо Сантов заедно со Еко одборот при СОУ Љупчо Сантов денеска организира еко акција со цел подигање на свеста кај учениците за здрава и чиста околина и еколошка етика. Еколошката акција ја поздрави и директорот на гимназијата Игор Христов, кој изјави дека овие активности се за пофалба, особено кога иницијативата доаѓа токму од учениците. Ова ми е можност да се заблагодарам на Младинската организација Единство, кој што на нејзин предлог, на нејзина иницијатива инсистираше да имаме еколошка акција во нашето училиште. Ентузијасти, 30 на број, заедно со претседателката на Еко одборот Зора Чурева и менторката Андријана Атанасова на Младинската организација, ја организираа во соработка со КЈП Водовод. Прекрасна гледка да ги видиме нашите млади како учествуваат во еколошка акција со цел да пренесат пораки. Денеска е и Свети Трипон, да се трупат еколошки акции, да се трупат убави моменти, како знак, нели, на единството, како што го носи и младинската организација самото име. Во акцијата се приклучи и од комуналното јавно претпријатие Водовод, кои со свое возило го собраа отпадот. Од гимназијата изјавија дека ќе продолжат со организирање на вакви еколошки акции и заедно со училишниот еко одбор ќе се залагаат за здрава и чиста средина.